На 50.000 евра е процената штетата од навлегувањето на водата од обилните врнежи од дожд кои во декември минатата година се слеаја преку делот откриениот кров на средното општинско училиште Гошо Викентиев, додека беше во фаза на реконструкција. При тоа, покрај делот од електричната инсталација, интериерот од клуп и столчиња и надгледни средства, беа уништени и компјутери во неколку кабинети. Поради степенот на оштетеност и на таванските површини и зидовите, во истите не беше возможно одржување на редовна настава, поради што мораше да се прилагоди одржувањето на часови во намален број на училници. Поради сериозните последици и штети, локалната власт ќе бара одговорност за тоа кој наредил да се изврши реконструкцијата на кровот среде зимо, кога временските услови се неповолни. Според градоначалникот Љупчо Папазов, општината нема друго решение, особено по пропаднатите преговори за спогодба со градежната фирма, изведувач на реконструкцијата, да се побара надомест на штетата по судски пат. Инаку училниците на вториот кат веќе 4 месеци не се користат, односно во нив не се држи настава. Во преостанатиот дел од просториите во училиштето, 650 средношколци, иако отежнато, сепак без позначајни проблеми, ја следат наставата.